Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Стареме побрзо, а се дебелееме во недела. Што мислите за ова? Народот наш измислил многу изреки и поговорки. Една од ново компонираниве е токму оваа погорека жаната. Како ја толкуваат нашите сограѓани? Ако потолкувам, не е точно. Се дебелееме секој ден, зависи што храна јадеш. Здраво не се храниме, зборам за младинава. Сери на компјутери, Шведска, Данска, Норвешка имаат специјално отворени прифатилишта, им предаваат, ги учат да не седат толку на компјутерот и е штетно и јадат само брза храна, чипсеви и ова. Тоа не чини и не јадат редовно. Па да ви кажам вака лично, секој тргнува од себе, никогаш не сум била присталица на многу јадење. Не сум од тие што живеам за да јадам. Има нели такви или јадам за да живеам. Јас сум од тие. Еве се гледа и по мене, така да не знам што да ви одговорам на тоа прашање. Исто јадам од понеделник до недела и повторно. Веројатно луѓето се опуштаат, така сака да поужива, да кажам. Па заради тоа е и така. Слушај, како да ти кажам сега, што вика стареме брзо. Староста си оди со годините. А дебелењето, тоа зависи од исхраната на човекот. Сега, поготово ова исхрана што се јаде, тоа е што се ма... Што да ти кажам? Прво не е чиста природна што се вика. Се што јадеме, вештачко јадеме. Тие се ти вака проблеми. Недела одмараме најверојатно, се опуштаме и јадеме, дома сме, а преку недела се трудиме, трчаме, се нервираме со работни обврски. Јас така го сваќам. А вие? Истото што така е, цела недела се мачиме, трчаме на така рава, како недела седиме и јадеме и се дебелееме. Смудрили на храна во недела. Па храна, шетање, фамилијарно дома ке се буш. За старењето сум сигурен дека не можеме да го запреме, а колку брзо тоа не совладува зависи од многу причини. Додека за дебелењето во недела многу е јасно зошто е тоа така. Неделен ручек, вечера, пивце, винце, друштвенце и се поред. И тоа најчесто во полуседечка положба. Епа нека ние на здравје. 24 часа на ден. Секогаш со вас. Радио Илинден, Мелбурн.